Уметничкиот совет секоја година професионално врши селекција на авторите кои што пред се треба да бидат членови на ДЛУМ. Имавме неколку конкурси, влегоа млади луѓе, но во однос на селекцијата, односно наградените за годишната изложба, Уметничкиот совет, новиот Уметнички совет, избран пред извесно време на собранието на ДЛУМ, додели награди, како што традиционално ДЛУМ ги дава секоја година на автори. Значи, годинава награда за сликарство доби Гордана Вренцовска, награда за графика доби Иво Пецов, награда за скулптура доби Нела Јанковска и даваме награда за млад автор, тоа е Леон Тенев. Изложбата е отворена до 13 овој месец во Националната галерија Мала станица во Скопје. Благодарност и до нив што ни даваат секоја година поддршка во овие простори да може да ги изложиме творештвата на нашите, делата на нашите автори.